До овој момент шпекулативно однесување на трговците во однос на цените речиси нема и тие се коректни, но состојбата се следи константно. Ова е став на премиерот Христијан Мицкоски во однос на цените во маркетите. Многу беше важна онаа средба на почеток, кога ја имавме со сите ланци на маркети, кога предупредивме дека не треба шпекулативно да се однесуваат и мислам дека до сега имаме фер плеј однесување, не се однесуваат шпекулативно, односно не ги зголемуваат маржите, туку напротив ги намалуваат бидејќи волуменот им се зголемува. За извештајот на Министерството за економија и Државниот пазарен инспекторат за движењето на цените во февруари и март, каде најголем скок на цените има кај зеленчукот и јајцета, Мицкоски изјави. Многу внимателно ги следиме тие производи и во зависност од тоа како ќе се движат, така и ќе реагираме. Ние имаме на располагање можност ДДВ од 5% да го направиме на нула. Затоа што маржата која што ја имаат и дистрибутерите и продавачите, според нас е под 15%, според нив е под 10%. Доколку на пазарот се случат за граѓаните негативни ценовни тенденции, Мицкоски потенцира дека механизам има, а тоа е алатката намалување на ДДВ од 5% на храната за овие производи.